Љубителите на игри на среќа кои што ги нуди Државната лотарија на Македонија се заинтересирани за играта Џокер. Велат дека редовно уплаќаат Џокер без оглед дали играат лото комбинација. Која игра ќе добие? Треба да бидеш упорен, велат кумановци. За помладата популација пак за нијанса поатрактивни од уплатата на Лото 7 и Џокер се грепките. Кога среќата се бара и чудата се можни со Титаниум, порачува Драгана Спасовска. Од Државна лотарија на Македонија највеќе преферирам грепки. А тоа може да се каже Титаниум, Дијаманти, Милионер. Тие највеќе ги сакам. Убаво е да се игра, бидејќи за 100 денари можеш да добиеш голема парична награда, што може да ти придонесе многу во животот. Играте ли редовно и лото, можеби? Играм лотарија, но преферирам грепки повеќе. Дали тоа значи дека помладата генерација повеќе игра грепки? Да, мислам дека лотарија е повеќе се наклонети постарите генерации, додека пак ние младите повеќе преферираме грепки, како и јас лично. Посебните празнични денови за кумановци секогаш се мотив плюс за дарување, а најдобриот подарок, велат, секогаш се игрите на среќа. И покрај големата заинтересираност, можеме да кажеме дека уште поголема е заинтересираноста во периодот пред и за време на празниците. За следното коло, фондот со седум погодоци е 28 милиони денари. Повелете во Лотарија на Македонија и играјте одговорно. Играта Лото 7 е бројчана игра на среќа во која се извлекуваат седум од 37 броеви. Џокерот е шестоцифрен број кој се генерира по компјутерски пат. Во играта Џокер може да се учествува без претходно учество во играта Лото 7. На едно помошно ливче може да се уплатат и до 50 Џокер броеви. Играта на среќа Џокер има шест категории добивки.